od jug, od tamo što je, nema nacije, nema država, nema ime, od isto, ima narod, nema proznanje, sme zabludeni, pa oni treba da dojde da ne spasa, pa jazikot nije dijalekt na njih od jazik, od sever, prikaskata, pa dobro ima nešto, zato što je izgužio, prikrije, pa nešto bi ga napravao, ama pa crkvata ne, ja priznavam je, a sve to je, tu je jedan, zašto? Prikaskata je mnogo jednostavna, pričinata je mnogo jednostavna. Tije prikaske bi gledali, dakle, najprve prvna, od drugarije tije negoci, dobro, od to smo je realizirali preko nacije. Pa potom, Srbije, od tve Grcije i na kraj, Srbije. I ja sam uveden, da je kako Srbija slučajno pred nas vlezi, vojevu. Tamo će ima pušte prikaske, kako što mi se slučiva od Grcije, dok je kako što mi se slučiva i od Bugarije. Пред 10 години па зборам дека Бугарија пред да влезе, поемо дека ќе ни се случува тоа, гошто не прогласува малку како да штрака. Еве се потри. Апсолутно тврдам дека тоа ќе се случи и се страби. Кои се причини? Па има прекрасна лекција пред се. Србија, односно Југославија, го изгуби делот што го доби во Балканските војни, ние сме држава. Туку е виден. Понатам, Грција пред себе има една, а и Бугарите, уште поинтересна приказка, од 45-та, па до таму 50-60-те години, која тотално е промена политиката, нападнеше приказката за обединување на Пединскиот дел, до овој дел од Република Македонија во рамките на Југословенската федерација. Таму имате културна автономија на македонците, признат јазик, македонски театр, приказката беше тргата, блецката, спонгорба, Тито и Димитров, технички го надработуваше прашањето како треба се случи тоа. Сеја земите тие што ги негират, нека видат први што пишува во сите нивни книги тогаш, колку списанија излегуваат таму на македонски јазик и како тогаш ги имало и сеја ги нема. Значи, повторно доаѓаме нешто дека тоа е политички мотивирана приказка, но за да, да го стварите тоа, сепак се задржувате на идентитетот, поспорување на идентитетот, Том некој нема идентитет, тоа што е тесто, според цвич кој што може да го обликувате како сакате, колку сакате, па на крај и да чуете. Меѓутоа, такво нешто не се има случајно. Да, во средниот век чуј нувале одредени народи, култури, но во 20-тиот век ние еден народ не исчезна. И во 19-тиот не исчезна. Друго е прашањето дали се реализирале. Еве и курдите да ги кажем. Беа стопени во големиот турски систем. Какви албанци ги субеци да други? Сите муслимани се третираа за турци. Па знаете што е турци, значи? Не е национално сонаме. Селја. Од Анадолија. Да. Селанец. Турците се срамеја да кажат дека се турци. Нема национална свеста. Тие беа и пере кои што сите на ни не држаат. Дури кон крајот таму на залезот, судна турска револуција се обидува да создава отоманска нација, на крај тоа го реализираше Ататурк. Со декрет. Сите овие работи да се насочени или да се признае нечи идентитет, или да се оспори, а со тоа се оспори на правото на легитимирање на еден народ, а тук е позлегува правото на држава. А тоа е во спротивно со економските, политичките, геостратешките интереси на некои други. Да го оставам тоа настрана, да се обидам малку да ве внесам во темата за која што сум и повикан. Македонското револуционерно движење, македонската револуционерна организација и македонскиот идентитет е едно од прашањата кои што најмногу може да ме доведат до заблуда со оглед на оваа ера на електронски информации, затоа што е достапни разни книги, разни списанија, разни текстови и разни слободни интерпретации од уште по слободни стрелци, на таквите злоупотреби, тоа са абсолютно злоупотреби на информации од литература, од детите книги, без тие да се обработува научно и без да се објасни што во конкретниот случај, кое име, што значи и што означува. Друго било пред 20-30 години, овие книги не биле толку достапни, биле достапни за одредна купна луѓе кои што професионално се занимавале со тоа, но не и за обичниот човек. Сега со еден клик имате милион информација
тие покви да се обидува, некој неке може да ги скрие. Значи што ще има? Да се соочи со нив, за да се препознае себе си, но да им каже на другите кој е, за да може да ги објасни приказка. Македонска революционна организација има да навлега во детали и во приказки и во факти кога е формиран, сите знаете, тоа кога се десува, но би се задржал околу овие вредности, што произлегуваат од неја кои ги поместиле сметките на другите и каков е низиниот влог во промовирањето и наметувањето на македонскиот прави политички, а потоа и на национален сепаратизам, и ако тоа прашање е најоспорувано, особено второто. Тоа е организација формирана 1893-та од група млади македонски интелектуалци, ако можеме да ги наречеме, некои со една година факултет, некои со две, некои со три години више гимназиско, односно више образование, се викаме гимназиско. Но, јас сум убеден дека многу од нив биле пообразовани и од вас, и од моите студенти во Скопје, затоа што доволно само ако извадам какви писма и какви текстови на која возраст ги пишувале, ќе се запрашате дали биле на Сорбона, или не знам на кој друг универзитет. Начинот на самообразување. Тоа беа луѓе кои што растели се развивале во еден сложен период, период во кој што веќе околу Македонија имаме создадено национални држави, првата автономија е Србија, а првата независна држава е Грција, потоа дојде и Бугарија. Млади држави кои што има истиот проблем со идентитетот. Где е беа румбилет? Додека не се појави на цвон битер. А што се случи со терминот румбилет? Збогу Румелија, гледате ли? Гледате ли? Не. Да. Зашто Румелија? Зашто е Румелија? Просто се нарекло Румелија. Обрекувањето на Турцијата Болка. Византија? Рима? Тоа е Византија. Од каде името Византија? Германски наук. Од историчар. Ти никош не се наркували в Сатинска. Да. Ромеј. Источно римско царство. Турците, како нарекло европскиот дел, комплетно не само за Македонија, туку европскиот дел што го освоја Румелија. Што сака со тоа? Дали не има тука нешто со идентитет и политика? Бара легитимитет? Нели? Дека срушила една империја и затоа за оваа територија почнат да користат терминот Румелија. Од тука доаѓа и терминот Румелија, припадник пред се. Значи се однесува на европскиот дел, но иако тоа важи за Сицилијскиот дел, пријат, на православна заедница. Ти има башка. Припадник на православна заедница. Но како личеше, кој беше представникот на оваа заедница кај официјалните власти? Патриар, Вселенскиот патриар. Но, по појавата на грчката држава, и нивните претензии и намери да станат сега наследни, односно да ја обноват Византија некогашна, терминот румбилет стана синоним за грк. За западниот свет особено. Овде луѓето си знае, но западниот свет ќе кажа, патриархот е тоа, владиците се исто грци, но црквата е грчки јазик, може, сите се грци. Но дали остана сите грци? 70-те години, потош 1870 година, под влијание на руската политика, панславизмот, кој што го спомна професорот, но тоа е рускиот панславизм, другиот е австријски, слободно може да речеме, ја наметна приказката за создавање на уште една црква во рамките на Османската држава, преце за Европскиот дел, кој што требаше да ги задоволи потребите верски и образовни на православното христијанско, но славофонско население. Тоа нешто зборува со словенски јазик. Затоа бројните тајци на Арито и делови по Португалија и делови од Македонија, правата е парки у цела беше Велешката, па хлопа се до други, подвига, и од Србија и така натат. Аналогно на милиот системот, припадниците на ова заедница, како се нарече, Булгар, мили. Но, тоа за западни свет е еднакво натат. Бугари, а дали е баш така, може да видиме многу убаво
од председателот на одделен извештај на председателот на комисијата за спроведување на уставни реформи во Источна Румелија, кој што во 89-та престојува во Скопје, заради ваќија на бегалци веќе. Бугарин од Македонија или македонски бугарин не е исто со бугарин од оние што со цер на Северна Стара планина и оние по долината на Марица. Овие имаат нешто многу поразлично, нешто медитеранско, тие си посебен народ. Така, извештај, повеќе се разбира, многу повеќе се обозви може да донесе во другите, оние што тврдат спротивното, но да видиме кој ги создавал тие и создават друга институција. Третиот проблем, кој што ни се појавува, Српската пропаганда, Српската држава има претензија овде, но има сериозен проблем. Нема Милец, статус на Милец. Зашто? Во рамките на Османската држава нема официјално призната Српска црква. Треба да се испотепа финансира училишта, луѓе, аптеки, лекари, праќа, но никој не може да достигне тоа на ниво да создаваат своји приврзаници во народници, национални во Македонија. Токму за тоа што нема официјален статус на Милец. Што правеат тие? Еве сега ќе видите дека во политиката нема ништо ново. И сега што врски се, стари релации. Преговараат со Цариградската патријарши, со Грчката држава, да им направат постапки, требите да ја ограничат својата пропаганда активно на северниот дел на Македонија, да не отворат конзулати и така натаму во јужниот дел на Македонија, бидејќи тие отидат до тоа, ми го слободно отварат српско училиште, а каде беше требно никаде. Во Кукуш, во Енеджа, Варварско и така натаму. За во одврат, што им направиме? Сте во ред, овие затворија еден бал конзулатите, затворија дел од училиште таму. Во рамките на Патриаршиската митрополија во Скопје е именуван Србин за владик, Тирмилјан. Прашање кој што постоја се развива 97-ма, дори во 92-ра има некаква завршница. И сега не се радува дека стекна статус на Милет, официјално статус на Милет нема, но тоа е нешто друго. Дали тоа што има Србин владика во рамките на истата Патриаршиска митрополија и заедница, тие отворија Српски општини. Кој што почна да се учи на српски јазик и промовира ешто сега Србија. Исто поинтересна една друга помала заедница во Македонија, Влашка. Тие бе најотворени секојш, најголем дел од нив се идентификува со Грците. Ако земете документи, ќе видите дека тука се представува како најголем збор во територијата на Република Македонија. Велат да има најголем Грци. Веќе што таа збор за власт. Има и во други делови, негде помалку, негде повеќе. Се идентификуваат, а освен Калимера и Калиспера, или Евкаристо, не знам повеќе дали разбираше некој, или дали знаеше, господ Грчки, да се идентификуваат, ако Грци да се однесуваат со Грци. Но, тоа и пречеше на една друга држава и почувствува заради влашкиот јазик, дека може да заигра на шахмарската табла во Македонија. Романија. Ајде, збро, Србија, Грција, Бугарија, соседни држави, па бара територија. Тоа бара Романија. Почнува да дава стипендии, да дава пасоши, како сега што се дава, не знам какви се други бенефици, праќаат луѓе, прават раскол во таа заедница и еден дел од нив станува проромански ориентирани. И тие како и нас во Македонски, кој што се тепат меѓу себе, едни за Грција сега, другите за Бугарија. А едните другите зборуваат влашки јазик. Кој ќе се кара, кој ќе се југа, пак да влашки јазик од каде. Дури 905-та, кој датум беше на власт еден сега? Кој мај беше? 23 мај. Демек, тогаш текна и така го прогласи за државен правник и нас, Демек признат Милет. Не е точно. Го заложува сиот свој авторитет и ги повикувам сите науквици да ми докажат дека е тоа така. Дека си признат за народ. Да видиш признат за народ во Османска држава треба да имаш црква. И не добија црква. Ти добија нешто, исто како Србите, добија право да отворат под покровителство на Романија и Питус па другите сили, добија право да отворат своји обштини, тоа беше бил кога да постоја своји училишти, право да имаат посебна црква, да пеат што јас, но црква нема. Официјална како институција. А да биете народ, треба да ги имате тој статус. Тоа не е статус на Милет, туку е само на отварање нали, на нивни обштини, црковни училишни обштини. Тоа е еден период, значи гледате како, надамо скоро се да видите, како се создава
народи во Македонија, во Османска Македонија, едни стана Бугари, други стана Грци, трети стана не знам што, а јас велам, среќен што на кинезите не им текна да отворат тркви и училишта во Македонија, овде ќе се декларира и луѓе кинези. Отвараш училиште, носиш бајца со жденици, потоа, црква, една стипендија бе, пишеме така. Ема ќе казвам. Не случайно францускиот конзул од Битола изјавувал во контекст на македонското прашање дека тој може да добие многу симпатизери во Македонија и да им докаже да ги убеди луѓето во Македонија дека се француци. И тоа е тврдо. Ким кажам дека норманите и крстоносците во средниот век го освоиле Солуна, сите македонци со очи кон Солун, знаете ли? И дека тоа е нивна престојна, потоа едно училиште, останатото ќе го направат Франција. Парите. Значи, такви примери имаме многу. Затоа ни се случува во една иста фамилија да имаме по неколку националности. Едниот брат да биде Бугари, другиот да биде Срби, третиот да биде Грк, а имаме обид, најдобро да биде, да биде американец во нас. Фредерик Мур, во неговата книга, шувајќи ги на старите од 903-та во Македонија, и днес во неја интересен податок, по кој што вели, отидо во на јуна црква, кај што имаше многу бегалци изгорени од постанието, дојде еден македонец кој што беше бугарин, има вето трилогија, еден македонец кој што беше бугарин, сака да каже, припадник на екзартинската црква, бидејќи може да ми каже, има македонец грк, ние не тие разни именувања кај. И праша, колку ќе му плаќаме за да се пише американец? Ели, ние му одговориме, ние не правиме како Бугарија, Србија и Грција да платиме, не ви праќаме попови, учители да ива и за да се пишува тоа, но, пошто, сте толку закапал, ќе ви фрлиме некоја пара, па ако сакате в годинет ќе ви обезбедиме тога што ми правам на Бидача, така ќе некој на Америка, логистика за некоја компанија, ви звајате побрзо карта да се селите во Америка. Ишто еден доказ како изгледа користењето на тие едни. Или, замете ги спомените на Јане Сандански, таа примамате добува пример, да видите какво е нивното сваќање за народ. На едно место тој таму зборува, тој стана збор за операционист. Тој некаде го тој добеше. Тогаш фативме еден албанец бугарин. И како може да биде еден човек в исто време? Ем албанец, ем бугарин. Што кажем? Албанец, кој е припадник на екзатин. Да. Значи, таму збор за човек, кој што е припадник на екзатинската црква, а по етничко потекло е албанец, кој се зборува албански јазик. Такви ги има безброј, не се камери да ги редам таквите прашања. Ете во една таква атмосфера и аспирација, однако се создава таа генерација македонски интелектуалци, кои што ги постават основите на македонската революционна организација. И самите тие се дел од тој процес. Поминали ли за овие институции? Најголемиот дел, абсолютно, беа создадени во бугарските екзартиски училишта. Нивни ученици, а потоа и нивни професори, наставници, или некои свештеници, така да. Но попа, по добриот дел од нив, барем оние што во почеток беа, што ја носеа приказната со давачите, поминаа низ Белград, која побегнала со Руската гимназија, отидоа во Белград. Таму се декларира како Срби. Еги писмата се мете, кога ме грија, прече, кога бари, кога бари, кога бари. Јас како Србин од ова и оне, така да. Зашто во бугарските книги тој момент го нема? Утре пак бугари, па потоа ми кажа македонец. Тоа национално тројство. Или таа флуктуација на луѓето. Много лесно преминува од една во друга народност. Ми кажува што? Дека тоа не е чувство. Тоа е маркер кој што му го дава институцијата кон кој што, кон која што припаѓа и така го препознава и другите обрати. Но однако не може секој да бе препознат баш убаво. Затоа е, да, убаво и јас се залагам за користење на разни извори кои копаме во историјата, разнообразни да бидат, но не сум сигурен дека тие секој што го дава вистинскиот одговор. Ај вака да ве прашам. Да ми донесам сега 10 кинези, 10 корејци, не знам вьетнамци, дали ќе може да препознаете и да ги пуштиме и нека зборуваат, те само да ги гледат. Кој е отиф? Кон која нација припаѓа? Како ви изгледат вас? Жите се исти. Така ни изгледаме и ние,
Дали сме гърци, балканци въобще би рекол, не са българци. Дали и италианци да ги ставим, тук и на медитерански пояс на народи, до там, до Емения, да връщим, да си да сме някакво исти. Нали? Значи, еве, колко трябва да се биде внимателни, кога се следа, перцепции, що ни ги дават, други однакво, кога се отръват. Да, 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 и аз съм заговорящ да видим повече други однакво, како не перцепират. Но не прашва ли някой нас, како ние ги гледаме скандинавците? Ти препознаете кой от Финска, кой от Норвежка? Или кой от Данска? Да не има трога ви сега. Добре, да ги оставим на страна. Та генерация на Луги е студа македонската революционна организация, која што за своја цел постави извојување на политичка автономија на Македонија во рамките на османската држава. При тоа автономијата се развива како преодна етапа за создавање на независна македонска држава и воопшто не стои приказката дека тоа се сваќа како што тупуват пријателите од исток, дека тоа е етапа за присоединување на Македонија кон Бугарија по примерот на Источна Румелија. Начинот до кој што треба да се стаса до таа автономија која што толку ја посакуваат сите е преку едно сеопшто народно востание. Значи востанието е средство, автономијата е цел. Некој веднаш ви рекол, па зашто не барале веднаш држава? Затоа што историјата ни покажа сите народи оде, минуваа низ некакви автономии, ништо би ја рекол нашиот народ, за да не им се повтори. Да, но таму беше друг случај. Да. Зашто тоа? Затоа што ќе се покажам со нашата народна мудрост, луѓе до мене како има тоа. Не е особо не го пушта тоа за поповата кој ќе ќе прашува. И затоа, ќе отидоа по тоа прашање, има пример. Првија, како беше примерот со Црна Гора, со Романија, патот, со Бугарија, две области, па спојувани и така натаму. Друга работа. Тоа е најлесно остварлива и постижна цел. Трета работа. Зашто автономија? Автономијата е нешто кое што има меѓународен легитимитет во член 23 од Берлинскиот конгрес. Нешто предвидено, нереализирано и сманипулирано со Законот за вилаетите од 1881 година. Понатаму, автономијата има најприфатлива цел. Затоа што? Овие дечки, наречам дечки бидејќи беа на ваша возраст, некои во тоа време, познаја ставот на меѓународната заедница, да не речем на меѓународната, што не бих не се сакат да велат, познаја ставот на меѓународната заедница за зачувување на статус кво на Балканот, без промена на политичките граници. Се разбира, тие не беа до крај согласни со тоа, но во дадениот момент, бидејќи беа блоковски поделени, ја поддржуваа таа приказка се до овој момент, додека не се почувствува способни да го решат тоа во свој интерес. И затоа се заговора статус кво. Најдобар потврда за тоа е руско-австријската спогодба од 1897 година. Понатаму, тие знаат дека населението во Македонија е крајно спротивставено заради тие пропагандни активности, затоа што едни се декларираа за Срби, други за Грци, трети за не знам што масовци. И во таа смисла, тоа беше една длабока подарена во македонското население. Колку е бизарно тоа, дозвам да ви упатам да пребарате на интернет, имаме една статија објавена таму битка за гробишта. И бизарността на пропаганда. Имате на македонски, имате и на англиски. Како луѓето од едно исто село, од една иста фамилија, си ги ископуваа своите мртви по 3, по 5, по 10 дена, и ги изврлаа надвор од гробишта или не им дозволуваат да ги погребат во овие гробишта, од која настана поделеността заради припадноста кон еден или друг милет. Конкретно, цело од вчера било патриаршиско, сите, затоа што немаше конкурентска црква, таа беше единствената, од денес се појавуваат екзархисти и се признаваат за тоа. До вчера сите одеа во иста црква, сите се венчаат, се крштеваат таму и се погребуваат во исти гробишта. Но сега, кога се појавува новиот милет, чиве црковниот имот. Власта игра на тоа прашање. Таму кај што е послаба екзархиската заедница, ја поддржува нејзе, кај што е посилна и обратно, нели? Раздели и влада ја практикува фикасно.
И луѓето заради тоа бира овие моменти кои ќе дојде да се дете кој да се погребе. Млад човек обично се бира, дете, свештеник или учител. Кога е најбомен. Имаме случаеве регистрирани кога луѓето по 10 дена летно време на 44 не се погребува. Па доаѓала војска и полиција или се вршиле погребите без присуство на било кој од присутните, без никаква церемонија, само затоа што додека погребува еден, може да се истепат уште 20. Ова ви го кажам за да видите дали колку влие таа пропаганда која ќе се исподели народот, дали тоа е заради црквено-политички прашање, е сега не е многу далеко, гледате, заради политичка поделеност, како тензиите, знаете, кој не учи до историјата, ги повторува грешките. Правило бар еден. Тоа е причината зашто оваа организација настојувала да ги искорени овие приказки, зашто понуди автономија, тоа заради најтиго значи меѓународниот фактор, аспирациите на соседните држави и дека идејата за автономија на некој начин го менаджира суверенитетот на османската држава, не е во спротивност со она што е меѓународна политика, бидејќи да се залагаше на статус кво, значи на некој начин би рекле и волците сити и овците на број. Излегува приказката, зашто е одбрана таа форма. Меѓутоа, спомнав дека таа приказка се спорва од бугарската историографија и ја толкуват автономијата дека е нешто кое што треба се свати како обид за претермување кон Бугарија по приказ на Источна Ревелија. Воопшто, не стои тоа, чиста манипулација, затоа што во ние еден акт на организацијата такво нешто не. Има еден дежурен по македонското прашање во Бугарија, Божидар Димитров, барем таа предосигурски случна, да пишу се бава за историја, че сто пати така, като изјави се речка, пред неколку години пак пошта меѓу другите тебе биде кион за се експерт, од Адам и Ева па до сега, меѓу другото се речна за ова тема, кој ќе му докаже од една нега македонците биле посебна нација, тој даваше милион долари понуди јавно преку медиумите, за да не биде вкус, јас пак преку еден наш медиум, од Еврат, ја му нудам 2 милиона, ако најде еден официален документ од оваа организација, кај што бара присединување на Македонија кон Бугарија. Зборувам за оној период од 1893 кога се создава се до 1908. Бидејќи тоа натаму е борба за наследството на името, за брендот на оваа организација. Тоа тука што е монолитна, единствено иако распукна до 1907. Не се појави. По година дена, што еден медиум ми праша, до кај сте со взимачката, давачката со Божи да видим? Каматата му расте. Јас стојам и му сметам камата, не доаѓа по парите, не знам зошто. Не доаѓа да ги земе, ја му понудив повеќе. Зашто не доаѓа? Нели нема? Доказ се, нема приказка. А сепак, ако велиме во официалните документи го нема прашањето за политичкиот сепаратизам кој што не го негира, иако ден добар дел мора да призна во бугарската историографија по разумни историчари, не го одрекува тоа, ми јуни веќе ја проја висок бугарски на бугарскиот председател, Прабанов, поранешен, зока, да, историчари тој тој. И бајце да пишува, дека има политички сепаратизам. Што е политичкиот сепаратизам? Како би ја наречени дејците на македонска организација тогаш од бугарските институции? Сепаратисти. Зашто? Не сакат да видат со нив. Може би тоа не е најсоветен термин како што тие ги нормира, но факт е дека тие ги проценија и ги обвинува и ги запишува како луѓе кои што сакат да создадат одделна политичка административна единица со тенденција да прерасне во држава. А дали организацијата со нанула за држава? Да. Имаме кај голем број нејзини активисти, изјави во писма, во документи кои што зборуваат за создавање на македонска држава. Значи која врска има ова со идентитетот? А ние констатираме предходно и низ теории на Балканот, па чиите како се создава? Низ институции. Прва институција треба држава, па таа да ги развие сите тие институции, да одите понатам. Прв пат јавно во еден вестник организацијата, тоа е кратко кажано, и во 1905 година революционарни во една официјална петица си во статијата дан, Македонската револуционерна организација, автономијата на Македонија ја разбира исклучува како независна македонска држава. Точка. Подали е само тоа аргументот кој што зборува, значи
премечат. И не е само политичкиот сепаратизм кој што таа го промовира. Јас ќе ви кажа се аргументи и моменти, по кои што таа организација го засега и националниот сепаратизм. Колегата Страшко го спомна на некој начин Бардарски, одното Петра Попарсов, со неговата книжка «Стамбул Штирата во Македонија». Да, кај нега може да видите една мешавина од термини. Македонци, бугари, македонски бугари, пак македонци, северњаци и шоки. Но секогаш има јасна дистинција и со навреда кон браќата од Северисток. Не случи на тој греч. Е, ние немаме свој училишен отдел во Царград кој што ќе ги брани интересите на македонците. Оно така. Па понатаму е, целта на бугарската пропаганда е да создава бугари во Македонија. Како се создава? Не ги прават бугари ѓилница, не ги прават не знам го, некоја друга фабрика, во училиштам кој пишувате во Трква и така нато. Тоа не го кријат ниту бугарите. Док интересувате. Земете го Васил Кънчев, човекот кој што напише два тома етнографии и статистики за македонските политички побуди, за да докаже дека овде живеат бугари и да му покаже на светот како се фалил при обиколката на 1894-та. Ја дојдов со цел да ја бугаризирам Македонија. Дали тој потврдува што работи? Да. Или па, ако земеме сега натаму да ги читаме сите извештаи од трговските агентства, од Министерството за надворешни работи на Бугарија и од другите институции во които цело време до крајот тие зборуваат за будење на бугарско сознание во Македонија. Внимавајте сега едно методолошко прашање. На една страна до крајот, значи до 1912, тие тврдат дека огнима непрекинато бугарски народ, сите ние сме бугари. А од друга страна, нивните институции цело време фрлаат пари и работат на будење на бугарско сознание. Ако го има, го има. Ако го нема, го нема. Како се ја може? Ем да го има, ем да го будите. Или го има, или го нема, зашто ми рекеш ти бе, ја го има, ја го нема. Тоа е фактички исто што и денешната теза. Ние сме на освестени бугарите и треба да е просто. Имено. По историја нема многу нови работи за последните 150 години. Дали ова организација, ако поставим ова прашање, го спомнахме, Бардарски, да, овде е засегнато, но не е прецизирано. Тоа прашање, националното прашање, не е дефинирано јасно ниту во актите на комисиите. Но, сепак е верно, за да биде појасно и да не имате заблуди, во првиот устав на оваа организација, тој дека член може да биде секој бугарин. Не е ништо страшно. И бугарите се бати кој пија за стар, за оваа приказка, тој ни кажа, до сега не што значи терминот бугари. Дека тоа не е исто, со она што е во Бугарија. Меѓуто и луѓето, организацијата сфатија брзо дека и ова ваше не име соодветна формула, па затоа во 1896-та, Посолонскиот конгрес се изврши промена во уставот, и таму рекоа, член на организацијата може да биде секој македонец и одринец. Се разбира и овие два термина немаат етничко значење. Тоа е политичко значење. Но, внесувањето на зборот, секој македонец и одринец, што е? Пишење на приказката за различностите и поделеностите во Македонија и обединување на македонското население околу едно име, околу една идеја, а тоа е едно име во Македонија. Македонец, иако знаеат и дека не го користат во етничка смисла, туку тоа е во политичка смисла, а па од тука дојде идејата Македонија на македонците, кој што претходно беше исполнена на Лион Лестон и така натаму. А дали понатаму го развиват тоа паш? И ајде, пред да отида понатаму дали го развиват, еден друг момент ја. Во тој контекст, еве што зборува се, како терминот Македонија, тоа е македонци и одринци вам, при еден собек со Бугарска академија на науките минатата година во Битола, еден поранешен бугарски амбасадор, конзул во Македонија, кој што историч, веројатно, колегата тој кој знае за кој стана, може да не му го рекламирам името, беше толку гласен и некултурен, што морахме да го предупредиме,
дека први, како човек, кој што бил дипломат, не ја почитува гостопринството на земјата, и дека нема елементарна култура, а потоа да зборуваме за научниот дом, нали, каде бе Бугари, Бугари и така. И во неговите трскости, кои што така отранади на Фролаше, без да земе зборно дискусијата, отиде до тоа, па еве зошто не се Ванчо, као објасни ми, зашто не се создала Одринска нација, зашто не се на Македонска држава. Бигам ти го даде одговорот на прашање. Човек во мој естествен умот греши во поставка. Одринска не се создала затоа што немало субстрат. А Македонска име ме пред тебе жив и здрав, и толка викам посилно тебе, затоа што имало вас. Затоа нема Одринска нација. Затоа нема Тракиска нација. Иако има Одринска нација, Македонска се создаде затоа што ги имаше сите елементи. Како можеме да го подкрепиме тоа дека оваа организација го треба? Една работа значи спомнување на јата македонец. Втората работа. Во истиот тој устав. И оттога што оваа организација вгради уште една одредба во уставот, во која што вели дека тајната македоно-одринска револуционерна организација ќе се спротистави на сите шовинистички пропаганди кои го ослабува македонското и одринското население во неговата борба против овтиот непријател. Внимавајте, зборува за шовинистички пропаганди. Дали го практикува тоа? Да. Сеја бугарите кој пишуват, пишуват дека во Македонија имало српска и грчка пропаганда. Србите кој пишуват, пишуват дека во Македонија имало бугарски и грчки. Секој ја отворила својата, не ја признам. А ако ги земеме поставките на луѓето од организација, ќе видиме дека подедна е тоа. Се гореа и се спротистувува и ликвидираа луѓе истурени пропагандисти и на бугарска, и на српска, и на грчка пропаганда. Ајде ме подсетам на ремонт, што да бува скоро црно братство, веројатно сте слушнали. Кој вршише напади на него? Еден дечко со капче што му поставија споменик пред судно што непопуларно го изрекламираа со тоа и мојата клипата напред за него англ кесето. И напаѓаше ли луѓето на братство? На умо, го не види, значи и жена му и така напред. Но не е само тој. Тоа правиа потоа луѓето околу Сандански, околу Червопеев и така напред. Значи ти од него во еднаква борба против сите шовинистички пропаганди, а со тоа стоиват да го обединат сето население во Македонија, без разлика како што велат и една вера и народност. Значи гледате, затоа реков, не го користат во етничка смисла, нели, терминот македонец, туку во една поширока политичка смисла. И намерата е околу тоа име да се обедини сето население. А дека е така, ќе видиме понатаму во штир контекст на нештата. Во 1902, кога достигна комбинација сумирот помеѓу браковистичкото движење, браковистите и македонската организација, се отвара прашањето и за посебност токму од оваа организација. За диференцирање на македонскиот јазик како посебен јазик, за поставување на прашањето на македонска црква и да се нарекуваат македонски славјани. Доволно е, затоа нема потреба да ја докажуваме на бугарите, нека отворат пресни право, ќе ја има дигитална верзија дома, со два удара на статурата се комерда биде, право да кажем. Еден текст вели плака така. На трешната организација ќе му даде на секој да разбере. Дека таа не е агент. Нали тоа е една влада, ниту на српска, ниту на грчка, ниту на бугарска, туку агент на македонската слобода и агент на македонската независност. Во следниот број, од истиот, односно во следниот број да од истиот вестник, имаме друг текст. Македонската револуционерна организација ќе му даде на секој да разбере дека македонскиот народ не е откал и дека не може да се обидува секој да прави од него фигури какви што ќе посак. Затоа што ако продолжи тој трен, ќе се претвориме во прав и пепел. Дека тоа така, потврда, еве го дневникот на Спространов, објавен 15 години во Бугарија, првиот том, од кој видоа дека го користиме совршено аргументите во него вториот, дека не го објавува, тучи гледно име непогоден, во кој што се забележани сите средби, во кој што се зборува дека треба да започна независна македонска политика, иако треба да се нарекуваме македонски славјани. И каската е, па тоа во тоа време мислиш кога работуваше своите тези, па само по пола година иде за неговата книга. Тоа што е тотално чисто дефиниран македонскиот
нали, македонскиот идентитет со сите негови посебности, и од тркове, и од политички, и од јазички, и од било кој друг аспект. Понатам, за да може да го реализира тоа, Рулегова дури го преговори со екзаркискиот владика во Битола, Григорий Сеќе. Дури преговарал со него да го натера да се одцепи од екзаркијата и да прогласат обновување на Охридска архиепископија. Од целата тоа приказка се вклучени луѓе од организацијата. Меѓутоа, ове идеи не стигнаа до крај да се реализираат за тоа што. Тоа беше во едно многу бурно време, во тоа време пошта разбитичкото му стање, веднаш по тоа дојде приказката до востание во Македонија 1903 година. Понатаму дека организација го брани својот суверенитет и на територијата и на народ. Ако видовме дека во 93-та присудаме се декларира Бугари, потоа како Македонич, до 905 со новиот устав. Тоа е могот и до малку една поширока интернационалистичка платформа, па рекоа че не може да биде секој жител на Европска Турција, но, ако се унаќе нека што би се целта автономија, со тенденција да прерасте кон држава. Но веќе ја почувствуваа сите загрозеността на Македонија од поделбата на евентуалната поделба со сите балкански држави, потоа имаме уште една одредба која што гласи на трешната револуционерна организација ќе се спротистави на сите обиди за поделба на Македонија од која и страна да доаѓа таа. Е, сега гледате на интересен парадокс. Истина е дека со идејата за автономија на Македонија во рамките на Османската држава, оваа организација на некој начин што се појави како гарант на суверенитетот и територијалниот интегритет на Османската држава. Апсолутно е така. Но парадоксот е во тоа што и турците имаа исто таква цел, но очигледно беа во длабока колизија и не ја пресметаа таа приказка дека тие се на иста страна и станаа жртви и македонското револуционерно движење и Македонија, Османската империја. Токму новија држави. Нели малку ја вулгаризирам приказката, но ако размислиме, поинако испаѓа така. Тие имаа исти цел. Овие беа за зачувување на целоста на Македонија, во рамките на Османска држава, овие сакаат да ја спасат империјата. Не би мене. А колку значи едно име за еден народ, за една држава, којто сакаат да ви го пишат, тоа не е ништо ново што ни се случува. Сега, еве ќе биде тоа следниот момент. И колку ова организација му дала содржина на зборот Македонија и терминот македонец. Иако обично не се води дека користува друга терминологија, да, апсолутно му даде и политичка содржина, нови термин, и би рекол етничка содржина, затоа што национално и народно, затоа што тек на време тоа стана еден патоклас, едно големо наследство, сите се повикуваат на тоа. Но да ни го разбрале тоа соседите, дали го разбрале големите си? Апсолутно да.